во посета полскиот амбасадор во Република Северна Македонија, кој што денес е во Прилеп по повод изложбата од Втората светска војна за Полската Република, која што денес е представена во фоајето на Домот на културата Марко Цепенков. Денес е добре дојден во нашиот град. Беше присутен во општина Прилеп, во локалната самоуправа, каде што разговаравме за соработката меѓу Република Северна Македонија и Република Полска, каде што е на високо ниво, и она што сакам да го потенцирам посебно, што ни укажа доверба и помош што ни треба со Европската Унија за различни проекти што треба да ги, овај, користи општина Прилеп. Се надеваме дека на 15 октомври Република Северна Македонија ќе го добие датумот за преговори, ќе имаме можност како град, како општина, како локална самоуправа да ги користиме фондовите од Европската Унија. И оној податок што ми го соопшти амбасадорот на Полска, дека Полска е земја која што најповеќе процентуално ги користи средствата од фондовите на Европската Унија, ни ја понуди таа помош, со задоволство ја прифативме и мислам дека првиот чекор што ќе го направи општина Прилеп во реализација на овие проекти, ќе бидеме во соработка со Полската Република. Mamy wielką przyjemność jako polska ambasada. Имаме голема чест и големо ни е задоволството што ние како полска амбасада во Република Северна Македонија можеме да ја покажеме оваа изложба како дел од нашата историја. Прилеп е наш четврт домаќин. Изложбата е посветена на 80 годишнината од крајот на Втората светска војна. Втората светска војна започнала во Полска, но истовремено имала огромно влијание на развојот на поголемиот дел од Европа во тоа време. Се радувам дека ја покажавме оваа изложба во Охрид, Скопје, Битола и денеска ја отвараме во Прилеп. Можеби ова е тажен дел од нашата историја, но многу сум радосен дека можеме да ја доближиме оваа тематика на граѓаните, посебно на младината од Македонија и на дипломатскиот кор, кои што во голем број доаѓаат на нашата изложба. И на крај сакам да се заблагодарам за огромната поддршка на градот Прилеп, на општината, на господинот градоначалник Јовановски и на Домот за култура. Że udzielili organizacji tej wystawy tutaj w Prilepie tak dużego wsparcia. Dziękuję bardzo.